Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Денеска во фокусот на вниманието работата на Државната изборна комисија. Токму со тоа и ќе го започнеме дневникот. О2 седницата ја пренесува во живо и ќе продолжиме истата да ја пренесуваме работата, поточно седницата на Државната изборна комисија во живо и по дневников почитувани. Но покрај за седницата на Државната изборна комисија во дневников и за бетонирањето на армирано-бетонските темелни траки на затворениот базен во Охрид, уште една најава стигна од градоначалникот Бакрачевски, кој што најави изградба на спортско игралиште, односно балон сала во Воска. Но за ова нешто подолу во дневникот, како што веќе кажав и како што најавив, започнуваме со работата на Државната изборна комисија. Државната изборна комисија одби уште еден приговор поднесен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Претходно беа одбиени три приговори, а два беа повлечени од партијата. Вчера Државната изборна комисија одби 7 приговори на движењето БЕСА, а за еден се побара и графолошко вештачење. Државната изборна комисија по план нево ја проложи седницата за приговорите со разгледување на поднесокот од коалицијата предводена од СДСМ за гласањето во избирачкото место 1978 во Тетово. Приговорот по расправата беше отфрлен со 2 гласа за и 7 против. Забелешката, како што посочуваат, се однесува на неправилно утврдување на резултатите од гласањето, при што постои разлика помеѓу констатираните резултати од страна на избирачкиот одбор при сумирање и утврдување на резултатите од гласањето 443 и при доделување на гласовите на кандидатите 444. Досега ДИК одби 3 приговори понесени од коалицијата предводена од СДСМ и 7 приговори од движењето БЕСА. За еден приговор од движењето БЕСА кој се однесува на избирачкото место во Гостивар, Државната изборна комисија побара графолошко вештачење на потписот на еден гласач за кој се утврдило дека има обид за гласање по втор пат. За приговорот за избирачкото место 2016, каде побарање на ДИК денеска на седница ќе треба да дојдат и останатите членови на избирачкиот одбор со цел да го потврдат избирачкиот записник. Пред просториите на Државната изборна комисија и денеска се собрани граѓани кои протестираат за, како што посочуваат, да спречат да биде одземена волјата на мнозинството гласачи. Поранешниот председател на Државната изборна комисија Александар Новаковски се чуди што ќе промени графолошко вештачење ако еден глас не влијае на изборниот резултат. Што ќе промени графолошкото вештачење ако еден глас не влијае на изборниот резултат, се чуди поранешниот претседател на Државната изборна комисија Александар Новаковски на прашање од Република дали Државната изборна комисија има надлежност да побара графолошко вештачење. Тука се работи за попуст на избирачкиот одбор. Ако некој го злоупотребил потписот на дотичната, а тогаш е надлежно јавното обвинителство. Но, ако овој еден глас влијае на резултатот на изборите во тоа избирачко место и тој еден глас врши промена на мандат, тогаш може и да се поништи гласањето и да се прегласа. Но нема шанси еден глас да има такво влијание. Поранешниот претседател на комисијата и кривичар по вокација вели дека нема таков графолог кој што за кус рок ќе пресече за потписот, особено не додава дополнак колку што Државната изборна комисија има рок за одлучување. Ниту пак барање на графолошко вештачење е во надлежностите на ДИК. Ако се трне така, треба да се направат графолошки вештачења на сите гласови, од сите кои гласале, коментира експертот. Тоа што се случило го направило избирачкиот одбор и сега да докажуваш дека е тој пропустот што го направил избирачкиот одбор повреда на избирачко право, воопшто не се поврзува со случај за поништување на гласањето, затоа што тоа не влијае на резултатот, анализира Александар Новаковски. Маријана Петир, европратеничка и председател на групата Пријатели на Македонија во Европскиот парламент, побара да се почитува победата на ВМРО-ДПМНЕ на изборите. Според неа, неприфатливо именување на волјата на гласачите. Европратеничката и председател на групата Пријатели на Македонија во Европскиот парламент Маријана Петир изрази загриженост поради случувањата на седницата на Државната изборна комисија на Република Македонија, каде според неа се прават обиди да се промени волјата на мнозинството македонски граѓани, изразена на фер и слободни демократски избори. Таа во изјава за дописникот на МИА од Брисел рече дека овој притисок врз ДИК е крајно загрижувачки и не е прифатлив и дека опозицијата доби се што бараше и сега треба да се почитува победата на ВМРО-ДПМНЕ на изборите. Овој притисок врз Државната изборна комисија е крајно загрижувачки
омрежувачки и не е прифатлив. Имавме двегодишен период на политичка криза, бидејќи опозицијата не ја прифаќаше својата улога во демократското општество, дадена за нив во демократски изборен процес од страна на македонскиот народ. По одржувањето на долгоочекуваните предвремени избори кои се случија по барање на опозицијата, сега се соочуваме со истата ситуација одново, неприфаќање на изборните резултати. Јас сум загрижена и ги повикувам сите релевантни актери да ги почитуваат изборните резултати и довербата и улогата која им беше дадена од страна на македонскиот народ. Според хрватската политичарка во Европарламентот, Македонија имала многу успешен изборен ден, како и фер демократски и мирни избори, без никакви забележани нерегуларности. Тоа според Маријана Петир е забележано и од страна на ОПСЕ и ОДИХР, а го потврди и поздрави и Европската Унија. Сепак останувам загрижена поради притисокот по изборите што се прави на Државната изборна комисија за да ги разгледа резултатите од изборите. Се надевам дека сите партии ќе ги почитуваат резултатите од изборите кои ја изразуваат волјата на македонскиот народ. Изборите се одржа, при што сите барања на опозицијата беа земени предвид. Иако за малку, сепак ВМРО-ДПМНЕ победи на изборите и тоа треба да се почитува. Правење притисоци, преиспитување на изборните резултати, бойкоти или барања за други избори ќе ослабнат демократијата. На крајот во нејзината изјава за Мија, пратеничката во Европскиот парламент и прв човек на групата пријатели на Македонија во Европскиот парламент, порачува дека таа и официјален Брисел очекуваат формирање на стабилна и силна влада, што според неа е исклучително важно за граѓаните на Македонија. Таквата влада според неа треба да донесе програма за реформи и таа програма да доведе до враќање на Македонија на евроатлантскиот пат. Во основниот суд Скопје денеска се одржува судското рочиште за случајот поврзан со насилните случувања во општина Центар по обвинението поведено од страна на специјалното јавно обвинителство. Класичен дебакал доживеа специјалното јавно обвинителство и Фатиме Фетаи денеска во Скопскиот основен суд откако предложените докази на Фетаи од судот беа обвиени како неосновани. Во основниот суд Скопје 1 Скопје денеска се одржува судското рочиште за случајот поврзан со насилните случувања во општина Центар по обвинението поведено од страна на специјалното јавно обвинителство. Предложените докази на специјалната јавна обвинителка Фатиме Фетај денеска беа отфрлени како неосновани од страна на Скопскиот основен суд. На денешното судско рочиште Фетај беше опоменувана од страна на судијката заради нарушување на јавниот ред и мир. Судијката Татјана Михајлова пати ја опомена Фетај и ја предупреди дека ќе ја казни и отстрани од судницата. Фетај покажа дека е целосно неподготвена за расправата и покажа класично непознавање на процедурите. На прашање на судијката Фетај не знаеше колка број на предмети добила од обвинителството во рацете на специјалното јавно обвинителство. Поради типични излетувања во незините искази, специјалната обвинителка стана цел на подсмев во судницата, на што се пожали дека не било коректно што дел од присутната јавност се смешкала кога таа говорела. Фетај денеска во судницата покажа еклатантно непознавање на процедурите и законските правила. Таа не знаеше дали се работи за подготвителна расправа или за главен претрес. Вице-премиерот и министер за надворешни работи Никола Поповски денеска ги учествува на состанокот на министрите за надворешни работи на земите членки на Јадранската повелба, Македонија, Албанија, Хрватска, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Соединетите Американски држави, што се одржува во Загреб во рамки на Хрватското председавање со повелбата. Се очекува на состанокот министрите за надворешни работи да разменат мислење за актуелната политичка состојба и безбедносните предизвици во Југоисточна Европа, со посебен акцент на евроатлантските процеси во регионот. На министерскиот состанок Република Македонија ќе го превземе председавањето со Јадранската повелба. Блок локални актуелности. Во полн екс активностите за изградба на затворениот базен во Охрид, денеска започна бетонирањето на армирано бетонските темелни траки. Според надлежните, динамиката на реализација се одвива согласно утврденото темпо во договорот. Се работи на изградбата на затворениот пливачки базен во Охрид. Денеска започна и бетонирањето на армирано бетонските траки. Денеска почнаме со бетонирање на армирано бетонските темелни траки и на дел се работи шеловање и армирање на темелните траки. Така да проектот иде по динамички план, предвиден по
договорот. По бетонирањето на армирано-бетонските траки, како што информира Страшев, ке следува и подигањето на ѕидните платна. Верувам дека временските прилики ќе не бидат наклонети, така да ќе продолжиме успешно да работиме и понатака. Затворениот пливачки базен во Охрид се гради по современ терк. Комплексот ке располага со два базени, еден за непливачи и деца со димензии 12,5 на 6,5 метри, со длабочина од 0,8 до 1,2 метри. Другиот ке биде со ватерполо димензии 25 на 33 метри и со длабочина од 2 метри. Вредноста на инвестицијата околу 5 милиони евра, а како инвеститор се јавува Агенцијата за млади и спорт. Во рамките на активностите за подобрување на спортската инфраструктура во градот и изградба на нови спортски игралишта, градоначалникот Никола Бакрачевски најави изградба на спортско игралиште, односно балон сала во Воска. Жителите на Воска наскоро ќе добијат ново спортско игралиште, односно балон сала, најави градоначалникот Никола Бакрачевски, кој истакна дека градежните работи ќе започнат наскоро. За многу брзо време ќе започнеме со изградба на новото спортско игралиште, кое што или популарно наречено спортски балон, кој што ќе биде изграден, односно подигнат во населбата Воска, непосредно до игралиштето Грашница, и тоа ќе представува исто така една дополнителна нова содржина која што ќе возможи занимавање со спортски и рекреативни активности на местното население во урбаната заедница Воска и далје. Според градоначалникот Бакрачевски, ваквата активност е во рамки на напорите на локалната за подобрување на спортската инфраструктура во градот и создавање на услови за младите спортски таленти во градот. На некој начин ќе биде радост и за најмалите, меѓутоа и за младите кои што ќе можат после долги години, значи и во зимските периоди, да се занимаваат со спортски активности во Воска и во далја. Во рамките на овие активности, пред извесно време беше поставен нов асфалтен слој на теренот од игралиштето во основното училиште Свети Климент Охридски, пошто ќе следува поставување на тартан. Се очекува ова игралиште да биде едно од најмодерните во градот. Охрид на трето место според продажбата на станови во вториот квартал од годинава. Во овој период во Охрид се продадени 151 стан. Во истиот период Охрид бележи најголем раст на цената на метар квадратен стамбен простор. Продажбата на станови во Охрид расте. Според податоците од вториот квартал од годинава, Охрид е на трето место со продадени 151 стан. Најмногу станови се продаваа 264 во општина Аеродром, потоа следи Карпош 168, Охрид изби на трето место 151, Центар 164 и така натаму. Според првиот човек на катастарот, Охрид бележи најголем раст на цената на метар квадратен станбен простор во вториот квартал од годинава. Во општина Охрид овој квартал се бележи раст на цената на метар квадратен станбен простор и истата изнесува 57.957 денари, што во споредба со истиот период од минатата година, кога просечната цена изнесуваше 43.447 денари, изнесува раст од 14.510 денари. Инаку во вториот квартал од годинава во регистарот на цени и закупнини се запишани 5922 трансакции, од кои 58% отпаѓа на продажби, 30% на закупи, 9% на продажби од инвеститор, односно први продажби на недвижности и само 3% на откупи од државата. На петтата годишнина од подпишувањето на меморандумот за заедничка визија на Дримскиот басен и првата година од отпочнувањето на ГЕФ Дримскиот проект, повеќе од 120 представници се собраа во Приштина како индикатор на силен моментум за Дримскиот процес во оваа година. Операционализацијата на ГЕФ Дримскиот проект и имплементацијата, која што во наредните 4 години тежи 5,5 милиони долари, овозможува критичен напредок на прекограничната соработка за управување со Дримскиот басен. Во дугот на позитивниот моментум, господин Стево Темеловски, заменик министер за животна средина и просторно планирање на Република Македонија, на отворањето на конференцијата потенцираше дека посветени сме да го кренеме нивото на управување на водените и природните ресурси во Дримскиот басен, како придобивка за едните генерации. Дримскиот проект е значаен политички, научен и управувачки процес со потенцијал да донесе значени резултати. Денешниот настан е рефлекција за
проектнатите капацитети во сите земји од Римскиот басен околу координираното управување со басенот. Ние треба да го искористиме овој момент да изградиме база за напредок. Размената на гледиштата денес ќе придонесе за подлабоко разбирање на перцепцијата на заинтересираните субјекти, нивните приоритети и очекувања од процесот. Представувајќи ги институциите во земјите од басенот, интересентите како и представниците од меѓународните организации кои даваат поддршка на активностите во базенот, учесниците на конференцијата го проследија развојот на активностите во последната година и приоритетните активности во таа насока. Тие дискутираа за тековните и планираните активности за подготовка на план за управување во Римскиот басен, како и можностите за координирана акција за управување со заштитените подрачја во басенот и суббасените. Главната цел на работењето во Dream Corda и GEF Dreamскиот проект е да се подигне управувањето надвор од суббасените во согласно со хидролошката поврзаност на Римскиот басен. Ова ќе води одделење на водите помеѓу државите и евентуалните конфликти до делба на придобивките помеѓу заинтересираните страни кои физички, културно и историски се поврзани. Отворањето на потенцијалите за координирано управување ќе води до минимизирање на ризиците, управување со поплавите и ќе има позитивен ефект на екосистемот и на добар дел од економските сектори, вели координаторот на Dreamскиот проект Дејан Пановски. Четвртата Dreamска конференција на интересентите беше организирана заедно со Dreamcor групата и експертските работни групи. Заинтересираните страни имаат централна улога во етаблирањето на координираната акција во Dreamскиот басен. Оваа четврта конференција следеше после настаните на регионално ниво во 2011, 2013 и 2015 година, а следните конференции на заинтересираните страни ќе се одржуваат во рамките на GEF Dreamскиот проект еднаш годишно. Во Охрид денеска се одржа регионалната конференција Епитети и етикети, што ја организираше Младинскиот совет од Охрид во соработка со неколку невладини организации за поддршка од амбасадата на Франција во Република Македонија. Проектот имаше цел да се согледа состојбата со почитување на човечките права, дискриминацијата и говорот на омраза. Говорот на омраза е се поприсутен во Македонија и тој не се препознава или не се сака да се препознае од страна на институциите во системот, поради што и доведува до негово секојдневно проширување, велат од канцеларијата на Народниот правобранител во Битола. Говор на омраза имаме спрема секоја група, определена група со заеднички идентитетски карактеристики. Најчесто е таа по основ на социјално потекло, спрема ромската заедница, по сексуална ориентација, спрема ЛГБТ заедницата, спрема етничката припадност, спрема заедниците во Република Македонија кои што се во малцинство, особено спрема албанската заедница и секако во последно време, особено во последните денови е се поприсутен говорот на омраза по основ на политичка определеност или убедување. Од канцеларијата на Народниот правобранител појаснуваа дека е крајно време да се преземат конкретни мерки за да се спречи ширењето на говорот на омраза. Да се обучат институциите, односно вработените во институциите да го препознаат говорот на омраза, судството конечно да донесува одлуки, судски пресуди против говорот на омраза, секако по претходно покренати постапки од основното јавно обвинителство. Исто така за Народниот правобранител смета дека е крајно време во кривичниот законник да се воведе и посебно кривично дело говор на омраза. И според представниците на Хелсинскиот комитет за човекови права, говорот на омраза во Македонија се употребува премногу често, а релевантните државни институции кои се должни да го казнуваат се неми. Ние имаме забележано дека има многу малку постапки кои се водат пред јавните обвинителства и пред домашните судови точно за говорот на омраза, кој сепак представува кривично дело и е необходно да се гони и да се казнува. Представници на институции и невладини организации од Охрид, Струга, Ресен и Битола беа дел од завршната конференција од проектот Епитети и етикети, што во организација на Младинскиот совет од Охрид се спроведе во текот на изминатите три месеци. Она што го добивме како информација е дека институциите кои што беа вклучени, како на пример Министерство за внатрешни работи, Центри за социјални работи, немаат во моментот лица кои што работат на таа проблематика, немаат одреден оддел. Делот представници на Министерството за внатрешни работи имаат посетени обуки, дел нема.
немаат, што значи дека и во тие институции има многу што да се работи понатаму. Проектот Епитети и етикети имаше цел да се согледа состојбата со почитувањето на човековите права, дискриминацијата и говорот на омраза. На 19. декември започнува годишната обнова на документацијата за продолжување на правото за примање на социјална помош. Корисниците на социјална помош треба да ја обнова документацијата заклучно со 27. јануари идната година, информираат од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа. Корисниците на социјална парична помош треба да извршат законска годишна обнова на документацијата за продолжување на правото за примање на социјалната помош. Како што информираат од Центарот за социјални работи во Охрид, пријавувањето ќе започне на 19 декември и ќе трае до 27 јануари 2017 година. Потребна документација за обнова на документи е за возрастни лица лични карти, на лице место треба да додат тука да подпишат изјави. Ако имаат малолетни деца, потврди од школа дека се на училиште. И ако се самохрани родители, без разлика, дали ќе треба решение од разводот или дека е вдовец, вдовица, документ. И ако се разведени за алиментација ќе треба законска издршка, значи од пресудата да се види колку е законска ова алиментацијата за издршка. Во моментов во Центарот за социјални работи се евидентирани вкупно 435 домајкинства кои се активни корисници на социјалната помош. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија, од ва го следевте првото издание на Дневникот. Ви останете понадека на овој канал. По рекламните блокови на регионалната од ва телевизија, ќе продолжиме со преносот од седницата на Државната изборна комисија, каде што се расправа по приговорите поднесени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои што се однесуваат на изборниот ден на 11. декември. Останете на од ва телевизија, имајте пријатно попладне.